Телевизија Алфа се наоѓа во Гевгелија, во родниот град на Катица Јанева, односно непосредно пред нејзината куќа. Алфа телевизија денеска се обиде малку да поразговора со граѓаните на Гевгелија, но и со комшиите на Катица, кои, како што велат, ја знаеле цел живот специјалната јавна обвинителка. Велат дека не очекувале денеска токму таа да биде приведена, освен комшиите кои денеска, барем денеска, сакаат да останат анонимни поради нарушување на меѓусоседскиот однос, Алфа телевизија се обиде да стапи во контакти со граѓаните на Гевгелија и тие велат дека барем во овој момент, односно денеска, не очекувале ова да се случи, бидејќи денеска починала нејзината мајка, односно мајката на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Во продолжение предлагам да чуеме дел од нивните изјави и да видиме што кажаа тие овде во центарот на Гевгелија. Денеска е приведена обвинителката, што мислите, добро, лошо? А не треба јас да мислам, нека си мисли таа. Така, очекувавте ли да биде приведена? Па порано. Само не знам, сега не знам кој ја приведе. Нашата држава горе-долу се нормално веќе. Се се очекува. Така, па дури и ова неочекуваното. И очекувано и неочекувано, се е можност. Кај нас е страшно веќе. Тешко. Не е проблемот само ова што се десило денеска. Проблемот е што државата се повеќе тоне и политички и економски. Тоа е главниот проблем на државата. Катица Јанева ја знам оти од Гевгелија, али многу, многу политика и вести не пратев. Обвинителкава Катица Јанева е приведена. Да. Очекувавте тоа да се деси, што мислите? Очекував, да. Тоа накратко беа дел од одговорите, односно од граѓаните на Гевгелија. Полицијата денеска направи увид и изврши претрес во домот на специјалната јавна обвинителка во Скопје, во специјалното јавно обвинителство исто така во Скопје, како и во домот на Катица Јанева, овде во Гевгелија, каде во моментов се наоѓаме, а како ќе биде крајниот епилог, останува да видиме.